Општина Василево, во соработка со UNDP и јавното комунално претпријатие Турија, Василево, успешно имплементираше проект во чии рамки набави 95 големи контејнери за собирање на смет, кои денес се транспортирани до јавното комунално претпријатие Турија, кое понатаму е одговорно за нивното лоцирање, односно поставување на места на кои ефектот би бил најголем. Се работи за грант од Европска Унија во висина од 26.000 евра, обезбеден во рамки на UNDP проектот Подобрување на општинско владеење. Целта е да се зголеми капацитетот на јавното комунално претпријатие Турија, со тоа што преку поставување на контејнерите, кои се со поголем волумен, ќе создадат услови за собирање на смет на јавните површини, односно онаму каде што собирањето на смет не е опфатено. Пред се овде се мисли на места пред јавните објекти, каде има поголема фреквенција на луѓе, а пред кои поради недостигот нема поставени канти за смет. Се надеваме дека целта ќе биде постигната, па отпадот ќе завршува таму каде што треба, а не на дивите депонии и просторот околу нас, со што сите заедно ќе придонесеме за почиста и поздрава животна средина. Во овој момент, од име на Општина Василево и јавното комунално претпријатие Турија, изразувам благодарност до сите кои беа вклучени во реализацијата на проектот, а посебно до UNDP, со кој Општина Василево, на задоволство и бенефит на граѓаните, има долга и успешна соработка. Заедно со нив тековно реализираме уште еден, односно два проекти во населеното место Едрениково, во фаза на имплементација изградбата на системот за фекална канализација, по чие финализирање ќе започнеме, односно во континуитет ќе продолжиме со изградба на прочистителна станица, која ќе ги прифаќа и прочистува водите од оваа фекална канализација. Вкупниот буџет на овие два проекти во населеното место Едрениково е околу 26 милиони денари или повеќе од 400.000 евра, обезбедени преку UNDP. Се надевам дека во интерес на граѓаните на Општина Василево, нашата успешна соработка ќе продолжи и во иднина.